Кога мислат на уметност, луѓето најчесто мислат дека уметноста подразбира една невидена слобода и дека тоа е нешто кое што ние уметниците условно седнуваме и го правиме со една слобода и леснотија и една развиореност на нашите мисли и идеи. Пишувањето филмски приказни е најблиску до компонирањето музика. Филмската приказна, односно начинот на пишување на филмски приказни, има многу правила кои што мора да се следат. Тоа кое што го доживуваме како слобода, за да биде така слободно, мора да ги содржи сите компоненти кои што филмската приказна мора да ги има. Чувството при гледањето на добри филмови е дека тие се многу лесно направени. Исто и со литературата, кога читаме добра литература, имаме впечаток дека тоа е сето многу лесно. Исто и со музиката, значи со секоја уметност, кога таа е добро направена, имаме чувство на една леснотија и си мислиме во првиот момент дека па да, јас би можел ова да го направам. Најтешкиот дел во пишувањето е да се постигне таа леснотија. Бидејќи пишувањето за филм не трпи никакви вишаци. Значи, пишувањето општо земено има потреба да се задржи во своите правила. Како што веќе кажав, има многу прирачници напишани за тоа како се пишуваат сценарија, но јас ќе ви кажам дека на светот ви треба само една книга за да научите како се пишуваат драмски приказни. Односно како се пишуваат приказни со драмски потенцијал. Тоа е една книга напишана пред 2300 години од Аристотел и се вика За поетиката. Ова дело е напишано на еден прилично архаичен начин, но кога ќе му посветиме доволно внимание и ќе успееме да сватиме неговата суштина, ќе сватиме дека буквално сите добри филмови, особено холивудските филмови, се темелат на структурата која што ја има поставено Аристотел. Не ни треба ништо повеќе од тоа, но дури ако немате потреба да ја прочитате оваа книга, што топло препорачувам, треба да најдете начин како да го диагностицирате тоа во филмовите кои што ќе ги гледате. Можам да ви предложам некакви вежби за да успеете да сватите каква е филмската структура на добрите филмови. Една од вежбите кои што јас порано знаев често да ја правам е прилично досадна, но исклучително корисна за секој човек кој што би сакал да се обиде да пишува филмски приказни. Земете го вашиот умилен филм, пуштете го на некој уред на кој што можете лесно да го паузирате и продолжувате дејството. Земете го вашиот лаптоп и почнете да гледате една сцена и напишете сцената, односно се она што сте го виделе во таа сцена. Кога ќе го завршите целиот филм, најверојатно ќе ви требаат неколку денови за тоа, најдете го оригиналното сценарио од истиот филм и седнете со двете едно до друго. Споредете за да видите дали имате способност визуелно да го замислите, односно да го вербализирате она кое што визуелно го гледате, бидејќи утре, кога сето тоа визуелно ќе биде во вашата глава, ќе треба да го раскажете, односно да го вербализирате, за да можете и другите да го разберат. Главната вежба е баш во тоа. Да можете она што визуелно го гледате пред вас, да го претворите во зборови, кои што ќе бидат јасни и многу концизни, за да може секој кој што ќе го прочита тоа да може визуелно да го замисли истото. Оваа вежба звучи многу досадно, но мислам дека после третото сценарио, кое што ќе го направите, ќе ви биде јасно зошто е неопходно потребно да се прави истото.